15! Шо правам? Е, денеска ми е у куќа совет у зграда приемен ден, собирам, нели, пари за овакво. Па еве, лепам една слика од Антонио Бандерас тука. Абе, сите ми викат многу си личи, баш ме интересира што ќе приметат комшиите, дали ќе приметат дали сум ја, дали е он. А, слушај, јас сум, бе, батка, многу организиран тип, ти ну така да зборуваш за мене, бе. Абе, како? Па ти знаеш, јас тука у куќа совет имам 98 насто реализација, бе, немам ненаплатено ништо. Абе, јас сум само претседател да ме стават, бе, на држава слободно да ме стават за две недели, ја ставам у ред, бе. Абе, каки кохабитации, мохабитации, бе, не фермам ништо, бе, па ти. Абе, јас сум омилен, бе. Па ти, јас, абе, со сите у зградата сум у, абе, јас со роđена жена сум у кохабитација, не со другите, бе. Што ти е тебе, бе? Абе, ајде, морам да прекинеме, ми иде некој. Ајде, за наплата. Ајде, ќе се чуеме. Чао, чао. Добар ден, комши. Здраво, комши. Шо било работа, бе? Шо е, шо е? Е, шо те викам, комши? Како да ти кажам? Видиш убав маж. Зашто пушташ брада, бе? Видиш шо си личен без брада овде, бе. А? А видиш шо си личен без брада. Еј, да, што се, да? Не, сите ми викат, избрич се. Не, ам дек си убав, убав си, ам шо е, бе, ова, нарцисе, бе, нарцисите, бе, шо са до вас клавате слика? Клај некое чупе тука малу да го разубаш, се тука како. Комши, ај ќе те мислат оти си лобист од оваа нова секција, шо е, она дена. Шо ме викна тука, Комши, не ми ја врти темата ти, што те викам. Јас си кажам на жена ти. Ами шо е жена ми да ми кажи, шо ме оговарате кај женава, не сум плаштал, не знам, шо не сум платил? Шо те оговарам, те оговарам, ми кажа да дојдеш да си подмириш дуговите тука. Па не можам ја ради тебе, имам 98 насто реализација, немам 100%-на, па нема смисла, мајка му. Е, шест месеци немаш платено за чистачки, два месеци за лифт. Да, шо лифт? Ти си ме видел мене лифт да се возам некој пат овде? Не. Сум влегол лифт? Ем шо? Па шо има врска тоа? А за скалина, шо да ти кажам? Прво, не си одам дома јас. Второ, жена ми многу педантна и јас многу педантен сум, ние не оти прљаме. Ам башка за никаде е хигиена на по скаливе. Комши, како не е чисто седна? Ни барем одржаваме хигиена у зградата, молим ти се. Шо збор? Ево имам корпус деликатес јас. Да не гледав, да немав добар вид. Пикав? Е, на ова ќе настапев, ќе го згазнев со нога, да не го видев. Туку среќа дими, шо имам овако направено. Кај го прибрава? Им, кај го најдов? Онде го најдов на скалине, кај овај тука. Пред врата, пред тоа надојденото. И тоа, знаеш ова? Ова најверојатно е од Ѓорета, да знаеш, од овој што е на трети овде, Ѓорета што е. А, од Ѓоре, од трета страна. Не збори така, од кај знаеш дека од Ѓоре? Ам шо, мене ми е таква работа, види овде, ги гледаш овие семкиве шо се, од пиперка шо се? Ево ти. Е. И мирисат ко на туршија. Ам тоа ти велам јас, тој јадит многу туршија, тоа мора да е негово. И ти гарантирам оти. Не ми кажувај ти такви работи, бе. За оваа работа треба да се имат нос, море, треба да се имат. Дај некое книжа, уствари, добре, тоа. Комши, шо работиш ти, бе? Шо работам јас тоа? Јас шо работам? Ќе ти кажам, ама на никого да не кажеш. Де бе, сега тебе те покривам цела година дугови тука, па ќе кажувам тајни ќе оддавам. Дој, дој. На никого да не кажеш само. Таен агент сум јас, тајна полиција. Агент таен. Чекај, ама ти, ако си тајна полиција, шо си вака облечен у униформа? Зашо униформа? Униформа сум. Слободен ден имам денес, не сум на работа. А за ова да знаеш, за лајново, ова ти е од Ѓорета, да превземиш нешто тамо, дај да нека не се дешаваат вакви работи. Сигурен ли си дека од Ѓоре? Од Ѓорета? Како да не сум, пријатели сме со Ѓорета. Е, па шо? Ем, пријателите по нужда се познаваат, море. Е, море. И ти ќе ми бидеш за претседател, а. К15!